Каде е министерот Венко Филипче? Откако во првите месеци од епидемијата, кога бројките беа неспоредливо пониски од тие денеска, граѓаните секојдневно беа залепени за ТВ екраните и на интернет порталите следејќи ги неговите пресконференции. За сега, да го нема никаде. Освен по некоја изјава за медиум, неговите настапи станаа редкост. Последната пресконференција ја одржа на 7 јули, пред цели 23 дена. Граѓаните реагираат преку социјалните мрежи, прашуваат дали надлежните имаат стратегија за воиднина. Гневни се на министерот кој натаму преку профилот на Фейсбук уверува оти состојбата била под контрола. Му порачаа да прошета низ туристичките центри и да види дали се почитуваат мерките. Дека надлежните треба итно да соопштат како планираат да се борат со вирусот, бараат и експертите. Доктор Никола Пановски не се сомнева дека стратегија има, но вели и граѓаните треба да бидат информирани. Мислам дека на јавност и треба повеќе да знае што се очекува, кои се предвидувањата. Очекувам да дадат неколку сценарија што би се случило кога луѓето ќе се приберат во своите домови, кај што неќе може да држат таква дистанца. Ќе работат предпријатијата, училиштата може би ќе се отворат и така натаму. Значи, која би била стратегијата, во кои услови би се носеле повторно полициски час и други рестриктивни мерки, колку тоа зависи од граѓаните и така натаму. Значи, на некој начин да се направи договор со народот, што не очекува. Според него, проблемите ќе ескалираат на есен со појавата на сезонскиот грип. Тогаш вели бројот на пациентите со симптоми слични на ковид ќе ги преплават ординациите на матичните доктори, а здравствениот систем не ќе може да го издржи ударот. Се надевам дека ако граѓаните почитуваат мерките на заштита, ќе нема ни многу настинки грипови. Инако, ако има, како што има секоја година, како што имаше лани грип и настинки, тоа рачунете дека ќе има по 5-6 хиляди луѓе дневно што ќе се уват на телефон кај матичните, дека имаат симптоми, температура, болки во грлото, малаксаност, а може би не се од ковид, од други болести, кој систем може ти да ги истестира. Во меѓувреме, Министерството за здравство најави изградба на 16 нови монтажни болници низ земјава со цел полесно справување со коронавирусот. Но досега направени се само две. Последната беше поставена веднаш до клиниката за пулмологија, а се градела 14 дена. Ако за поставување на секоја ваква болница бидат потребни најмалку две недели, тогаш сите 16 би биле завршени на пролет.